Ова недела ќе се случи еден убав, би рекол, хумористично-поетски настан. Вие поточно ќе ни кажете зашто станува збор, кога започнува, во колку часот, кој се може да присуствува? Настанот започнува во 12 часот во дворот на црквата Успение на Пресвета Богородица во Делчево, во недела. Тука домаќин е црквата. Тука ќе има читање на поезија, духовна поезија, една малку специфична поезија, потоа она најважното што е за поетската група Заеднички шепотења, ќе имаме и промоција на нивната прва книга, која носи ист наслов Заеднички шепотења. Настанот од црквата потоа го селиме во манастирскиот комплекс Света Богородица Балаклија, каде што покрај промоцијата на Заеднички шепотења, новата книга на оваа поетска група, ќе имаме и промоција за прв пат во Делчево, скоро после година од првото издание на книгата Трагачи по парадокси. И таму ќе имаме еден микс од сатира, поезија, раскази, така да тоа ќе биде нешто специфично и за прв пат се прават такви миксови, барем тука сега во Делчево, затоа ги поканувам љубителите на духовната поезија да дојдат во дворот на црквата Успение на Пресвета Богородица во Делчево. И оние кои сакаат да присуствуваат на промоциите на книгите Трагачи по парадокси и Заеднички шепотења, ги поканува во манастирскиот комплекс Света Богородица Балаклија.